35-годишната Јулијана Ујгуновска од Прилепското село Боротино. Утринава во 1 часот после полноќ. Загина во сообраќање несреќа која се случи на улицата Трајко Николовски во Прилеп во близина на Сточниот пазар. До несреќата дошло кога возилото Opel Astra со прилепски регистарски таблици, која го управувал незиниот сопруг 43-годишниот Рубинчо Ујгуновски. Од засега непознати причини паднало во коритото на градската река, пробивајќи ја заштитната ограда на мостот. При што две екипи веднаш излегле на терен, констатирано е дека во несреќата учествувало возило Opel Astra со прилепски регистрации, кое имало двајца патници, возач и совозач. Возилото излетало директно во реката, значи под мостот, при што сопатничката, значи со возачот, починала на лице место. Сопругот на сега починатата Ујгуновска со тешки повреди бил итно пренесен во општата болница Прилеп, од каде денеска е упатен на понатамошно лекување на клиниките во Скопје. Во 2 часот после полноќ на хирушкото отделение при општата болница Прилеп донесени се две повредени лица во сообраќајна незгода. Едното лице е починато на лице место, а другото лице е со повреди на главата и на раката. Направени се сите потребни изследувања и лекарите од соодветните специјалности утврдиле дека лицето треба да се упрати на скопските клиники за понатамошен третман. Лицето кое ќе се транспортира е надвор од животна опасност. За да се утврдат точните причини за смртта на Ујгуновска, јавното обвинителство од Прилеп нареди да се изврши обдукција врз незиното тело.